Дебатата во врска со референдумот и сите прашања поврзани со него, меѓу кои и формирањето на Државната изборна комисија, ќе почне кон крајот на овој месец, најави премиерот Зоран Заев. Според премиерот, составувањето на Државната изборна комисија нема ниту треба да има каква било поврзаност со одржување на референдумот. Потсети дека со опозицијата е договорено таа да го има претседателското место во ДИК, а партиите од владеачкото мнозинство да имаат четири члена. Заев е уверен дека деновиве преговарачките тимови ќе успеат да ги усогласат ставовите и очекува брзо формирање на Државната изборна комисија. Изјаснувајќи се граѓаните на ова историско прашање, секако ќе ја дефинираат иднината кон која што сака да се стреми нашата земја и сака да чекори. Премиерот е убеден дека референдумот ќе биде успешен и уште еднаш изрази оптимизам дека изјаснувањето на граѓаните ќе биде позитивно, а огромно мнозинство, како што рече, ќе ја поддржи иднината на земјата кон ЕУ и НАТО. Доколку работните групи не успеат да се договорат, Заев како можност спомена и лидерска средба, но сепак изрази уверување дека сите прашања ќе бидат договорени на ниво на работни групи. Во врска со прославата што е најавена за утре во повеќе градови низ Македонија по повод поканата на земјава за почеток на преговори за членство во НАТО, Заев појасни дека прославата се организира со одлука на влада. Концептот значи децентрализација, различна и квалитетна музика во многу градови, а трошоците се од буџетот. Премиерот апелираше до опозицијата да престане да сее омраза пред демократското мнозинство во Македонија и, како што рече, да им честита на граѓаните за големиот успех со поканата за членство во НАТО.